Да се воведе единствена база на податоци за потенцијалните загадувачи и извршените инспекции во животната средина. Ова беше препораката од анализата за подобро координирање и спроведување на инспекциските надзори, кој Институтот за комуникациски студии ја даде за Државниот инспекторат за животна средина пред една година. Сега таа база е веќе достапна преку дигиталниот регистар, кој му возможува на граѓаните слободен пристап до податоците и јавен увид во инспекциските извештаи. Ова страница е наменета за целата засегната јавност, индустријата, за регулаторите, за обичните граѓани, за граѓанските здруженија, значи полесно да добиваме информации од аспект на животна средина, така да не ги користат они алатки како што е слободен пристап до информации од јавен карактер. На колку време се планира авде да се прави на податоците на регистриве, значи бидејќи тоа е многу важно за да имаме значи секојдневно точни релевантни информации за важност на дозволи за елаборати. Ние стоиме на соработка преку нас доколку сакате како правни субјекти да се интересирате нешто или колегите ви стоат исто отворени се за соработка од Министерството, значи треба да ви го дадат тој податок, дали одредена компанија има дозвола за одреден тип дозволи и така натаму. Во Законот за инспекцијски надзор, од 2010-та до сега се уште не е променето, се уште стои една одредба, вика 5 дена по завршување на инспекцијските надзори, сите акти, значи не само записници, треба да бидат јавно достапни, меѓутоа треба да добијат одредени предмети и правосилност, значи действијата по одреден предмет да бидат завршени. Дигиталниот регистар овозможува да се систематизираат и дигитализираат податоците за издадените дозволи и елаборати за животната средина. Тој треба да помогне и при координацијата во спроведувањето на инспекциите на државно и локално ниво. Објавивме нов телефонски број, екоброј за пријава на неправилности и еколошки инциденти, а истовремено и генерална комуникација со странките. Останува тоа дека инспекторите се пасивно дежурни и после работното време. Дигиталниот регистар олеснува инспекторатот активно да ги дистрибуира извештаите за својата работа во јавноста, што се уште е проблем за државните институции. Очигледно не успеваме да ги продадеме тие информации до јавноста или да ги донесеме до јавноста на вистински начин. Постојат многу владени сајтови на кои што може да се најдат вистински информации, да се поднесат на вистински начин предлози и иницијативи за било какви работи за да стигнат таму каде што треба. Меѓутоа се чини дека ние, ова е критика кон нас како јавна администрација, не успеваме на доволно јасен или успешен начин, не знам што е поправилно, да допреме до широката јавност. Дигиталниот регистар изработен во кампањата Разбистри се. После препораките од националното и законодавството на Европската унија за јавна достапност на информациите од инспекциските надзори. Дигиталниот регистар всушност ги пресретнува одредбите од Законот за инспекциски надзор во животната средина кој треба да стапи на сила оваа година, а кои одредби произлегува од предлозите на Алијансата Разбистри се, кои предлози ги поднесовме во јавните консултации за овој закон. Дигиталниот регистар е уште една алатка за подобра транспарентност и отчетност на Државниот инспекторат за животна средина. Лани во кампањата Разбистри се беше изработена и онлайн платформата со која граѓаните можат да пријавуваат загадување преку Facebook, имејл или на вебот на инспекторатот.